Лидерската средба, која неодамна ја најави премиерот Христијан Мицковски, засилено се подготвува. На неа треба да се разговара за укинувањето на пржинската влада, но и за други прашања. Граѓаните на социјалните мрежи изнесуваат идеи што треба да се расправа на средбата која е предвидена за 14 јануари. Според многумина, ако се решава таканаречена техничка влада која е поврзана со изборите, треба да се решат уште две прашања од таа област. Првото е да се воведе една изборна единица. За граѓаните тоа е многу подобар начин за секој глас да вреди подеднакво и да биде позастапен во парламентот. Второто е бројот на пратеници да се намали од 120 на барем 90 народни избраници. Граѓаните велат дека така многу пари ќе се заштедат, а и многумина од пратениците и онака ништо не работат, освен што гласаат по партиска наредба. Инаку граѓаните предлагаат да се расправи околу потребата конечно да се постигне единство околу условувањата кои доаѓаат од Софија и Брисел за нашите евроинтеграции. Поради ова и многумина велат дека СДСМ греши и треба да оди на лидерската средба која ја најави дека ќе ја игнорира.